Се јавивме на случајно одбрани 100 телефонски броеви и на луѓето што се јавија им поставивме три прашања. Во која земја е роден Салвадор Дали? Кој му е прекарот на Радиша од Велики брат? И трето прашање, дали ја знаете и кој ја пее песната Аспирин? Очигледно е, нели, што сакавме да постигнеме со ова, односно што сакавме да дознаеме. Одговорите се следни. Да, ја знам и Сека Алексич, 28%. Да, ја знам, ама не ми текнува баш сега кој ја пее, 52%. Не ја знам и појма немам кој ја пее, 16%. И дечко, ти се заебаваш, 4%. На прашањето, кој му е прекарот на Радиша од Велики брат? 68 фрапантни проценти одговорија Радашин. 13% одговорија па нема прекар, Радиша си го викаат. 3% одговорија не ми текнува, 9% одговорија не го знам јас тој и 7% одговорија дечко, ти се заебаваш. И за крај, во која земја е роден Салвадор Дали? Шпанија, што е точен одговор. Само мизерни 16%. Франција, зачудувачки, не знам зошто, 34%, Португалија 10%, појма немам 26%. Дали што? Не знам зашто ова го одговара, ама сепак се случуваше и такви одговори да добиеме. 9% и дечко, ти се заебаваш, 5%. Заклучок. Само 16% од луѓето знаат дека еден од најпознатите уметници во историјата и убедливо, нели, најпознатиот надреалист е роден во Шпанија. За разлика од тоа, огромен дел од некоја си причина веруваат дека е роден во Франција, а речиси сите ја знаат номерата Аспирин и кој е прекарот на Радиша од Велики брат. Значи, нешто тука мириса на расипано. Сега да ви кажам еден факт, ова е вистина прифатена во целиот свет. Гласи вака, 81% од сите анкети се измислени. Прифатен факт, значи, во целиот свет. Јас само ќе кажам штета што токму оваа не е измислена.